Pozdrav Luci, kako ste i dobrodošli u nova partija. Vi rekov dekad sa nova godina snimame 100 pixlena. Ovo je za Christmas update, ovo je втора епизода, веќе ги имаме поредко, зашто ви е лимитет епизоди, ќе играме сега, значи еве што ви пишува за играта дека Jumpscare and Flashlight Images. Enter at your own risk and anyone. Press any button to continue. Скипуваме и сега ти чекам. Долго го чекавте, денес е нова година. Средни празници имате и се најубаво да ви. Малце да попуштиме глас. Ова радиово да не е случайно, ова радиово Samsung некој да не е. Много јако излива. Очите румец, ајде. Оу, на која мапа, ова ептен страшна е. Као ти играме на ова мапа, господе. А што е ова не ми е јасно? А? Изгубија, Слендерот сите ги утепа. Замислете ако се паднеме Слендер. Оооо, ова е нешто вознемирувачко. Почнува за 5 секунди. Денес ќе пукаат петардите. Ако има петарди, нека напише во коментар. Ајде би започни. Але, не е пак нова страшна мапа. Леле, пак се појави нигде. Леле, ова е Бетери од Русис. Колик на еден печ. Resident Citizen. Се отворали? Не. О мај гад! Фак! Леле, помери да? Леле, умре! Оу, шит! Бъркаме. Оу шит. Надоле гледа, не го гледа очи, не го гледа очи. Да му избегам. Леле, майко, да му избегам. Доста идеш по мене, утепай некој.
леле, леле. Не, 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 не. Леле, я уште 20 останам. Шет. Немој тоа да бидне, да останам сам. Ау, добро ще видиме ме за колекнување. Ау, шит! Печ, печес, печес, јас, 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 уште една фали. Ајде, ајде. Леле-леле-леле-леле. Шо те? Флеш, погани. Леле, ја уште еден сум. Ау! What the fuck? Леле, ми се врти. Ай, ти си играме още една. Слендър победи. Во целите оставеше плашење да завршиме со да навистина беше страшно. Ако продолжам, ќе се испосерам. Толку кои се допадна видео, ставите лайк, шер и субскрип. Се гледаме во наредно видео. После нова година. Сретни нова година, сретни празници. Чао!